Општина Кочани ќе чека пари од државата за да ги реализира проектите за довршување на ќејските улици во Оризари. Тоа ја прави неизвесна можноста да се реши овој капитален инфраструктурен проект на кој Оризарци чекаат повеќе години. Тие повеќепати и лично, преку петиции и преку медиумите, бараа локалната власт да најде начин за конечна доизградба и асфалтирање на двете улици покрај масалница, што треба да го подобри сообраќајот и да овозможи полесен пристап за жителите кои живеат во тој дел од населбата. Прашање на оваа тема до првиот човек на општината беше поставено и на последната седница на Советот. Дали се готови проектите за нашите капиталните проекти во Оризари, ги знаеме тие кои се, значи тоа се двете ќејски улици, кои што воедно претставуваат влез, а би кажал исто и за улица Енгелсова или популарно кажана Пазарски пат, значи дали таму се прави проект, бидејќи тоа е капитална работа која што верувам дека треба да аплицираме преку некои проекти, еве, и во наредната година, 2015 па и 2016, да би се решил проблемот. Димитровски кратко одговори дека се чекаат пари од државниот буџет за да се реализира проектот. Дали се готови проекти за ќејските улици? Да, и чекаме распишувањето на огласот во делот на Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој, каде што ќе конкурираме. Дали ќе се добијат пари од агенцијата е неизвесно, со оглед дека сите општини во државата пријавуваат проекти за кои очекуваат поддршка од државниот буџет. Со тоа во прашање доаѓаат и заложбите на жителите на Оризари, кои повеќе пати преку месната заедница покренуваа иницијатива до локалната самоуправа да се изградат ќејските улици. Последен пат барање беше доставено ова лето, а тоа се однесуваше на потребата од ангажирање механизација за средување на улицата од десната страна, која во текот на есенскиот и зимскиот период е тешко проодна.